На мал број места денес на Штипскиот пазар се нудеше и магичниот производ бамја. Освен по автентичниот вкус, бамјата има неверојатно позитивна моќ за подобрување на здравјето. Поради ова таа е позната и како магичен производ кој е вистинска загуба ако не се конзумира. Да, бамја купуваме тоа. Со време си ја користиме, нели? Па сега ако има и тоа, обавезно ја зимаме. Се убаво што се јаде, здрава храна. Не, не сум купувал. Конзумираме, да. За големата побарувачка на бамјата сведоци се и продавачите кои велат дека бамјата се купува многу, иако таа се продава по цена од 200 до 400 денари за килограм. Така, дали луѓето ја бараат? Не, бараат, бараат. Значи, у последно време бамјата е една од најтржените продукти. Која е цената? Цената е 400 денари и 200 денари големата, а ситната е 400 денари килото. Бамјата не е тешка за производство, но тешко се бере, посочуваат производителите. Бамјата се произведува многу едноставно. Едногодишно растение, тоа го прави се за 2 месеца. Што значи дека е тешка за брање, многу е осетлива на очите и на рацете, боцка и пече на очите. Значи треба исклучиво да се бере со ракавици и со наочаре се бере. Здравите својства на бамјата ги потврдуваат и нутриционистите. Таа содржи разни витамини и минерали, особено витамини од групата Б, како што се фолната киселина, витамин B1, B2, а особено е витамин B6. Бамјата содржи полисахариди што го подобруваат протокот на крвта и делуваат стимулативно. Таа е преполна со антиоксиданти, а особено со епоикатехин, катехин, рутин и кверцетин. Посочуваат нутриционистите. Овој производ доаѓа од Египет и за неа древните народи знаат од пред 3000 години. Кај нас е застапена на многу мали површини. Бамјата се користи во кулинарството ширум светот, а во македонската традиционална кујна бамјата е состојка која се користи во специјалитетот турлитава. На градскиот пазар во Штип денес раздвиженоста не беше голема, а цените околу пладне беа следни. Млад компир 50, кромит 50, розев домат 70, краставица 30, блак пипер 40, морков 70, кајсија 80, праска 40, диња 50 и лубеница 25 денари за килограм.